Секоја година главен проблем периодов е кој ќе оди на Евровизија, кој ќе ја представи песната, каде ќе биде, кои новинари ќе патуваат и така натаму. Мислам, кој поеднаш, кој по два пати беа на Евровизија? Мислам, тие се пејачите се вртат само. Ги пробавме сите можни варианти, пријатели мои, сите можни варианти на изведувачи, на композитори, се истрошија, тие се. Мислам, сите стилови ги пробавме. Една од болките кои ни остана, зошто не отидовме со гиш, со се овци таму на сцена, уште таму 90-тите години кога почнувавме да одиме. Со се овци нека ја представи Македонија во вистинско светло, како што треба. Мислам, овој народ да го представи. Кој одеше на Евровизија, мислам, да пее, кој одеше да учи англиски, мислев на Ѓокот, не, оке. Како и да е, мислам, кажуваат дека... Дека ќе оди на Евровизија оваа година, Јана Бурчевска. Ја избра таа. Окей, ја знаеме, оди дол. Се сеќаваме малку, кој повеќе, кој помалку. Небитно. Прва реакција на сите. Како бе таа сега? Чекај бе, ајде бе, деца ќе пуштаме на Евровизија, да не брука таму низ Европа. Мислам, видете, ние многу стресно ја доживеавме таа Евровизија. Тоа представување таму. Не можам да поверувам. Мислам, се секиравме како не знам кај да одиме, а на Евровизија одиме. Замисли, ние да се секиравме то како се однесувавме дома, немаше да биде толку лошо. И која иронија? Која иронија? Во најголемата, мислам, во најголемата гужва политичка, државата на рубу знаности, веќе не знае кај е дојдена. Со се цел хаос, со се Бетмен вели, со се нови влади, со се двојазичност, се појавува песната за Евровизија. Без овци, без империја, без гајди и одма коментари на интернет, по телевизи секад. Абе, го нема она македонското, го нема она ритамот во позадина. Знаеш, она... Јенва ти, јенва, јенва, јенва ти, јенва... Добро. На ова Владко Стефановски кариера напред 35 години со раз-два, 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 три, раз-два, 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 три. Абе, оке е песната на Јада. Ама почнуваат коментари на момент на типот на тој што ја аранжираше, тој бугарине. Е па сега тоа е, JJ го нема да направи песни. Билбилов се истроши. И тие се потрошија. Социјалните мрежи се створени за нас како нација, мислам. Нација со малку пари, а многу слободно време. Ти го дава социјалната мрежа тој простор да седнеш дома ти, и да се одразиш, да се испразниш од цела негативна енергија. Седнуваш и си пишуваш. Што сакаш? Го нема она во песната која лани беше подобро. Значи, то лани се критикуваше дека Калиопи, зашто по седми пат кој да е. Сега, например, Калиопи беше подобра со Дона Дона. И сега одат му абе, абе, Калиопи кога ќе испееше, кој ќе ха-ха-ха-ха, па после Запирчев една кореографија кој ќе направеше, па Ромео кој ќе аранжман на ова. Супер беа, и текст, и содржина, секако што треба. Сега шо е ова, тупци, тупци. Долан имаше мнение дека Калиопи заедно со Ромео и Зафирчев оформуваат тим кој секоја година ќе прави песна за Евровизија. И секоја година Македонија нема да се замара кој да оди на Евровизија, како ќе се организират, како и така натаму. Дека тие ќе бидат тимот. Добро, ние како екипа предлагаме Калиопи да се смири со бившиот Ромео и да го посвојат бившиот Зафирчев и така да бидат една среќна фамилија. А и сите пари во еден буџет дома ќе одат. Лани имаше и прекрасна песна. Еве од Калиопи да ја промовираме малку. За Доналд Трамп пееше Калиопи. Еве се обзнана за што пееше. Оти таа навикната да пее по митинзи. Дури уште не е почната кампањата на Трамп, таа уште почна на Евровизија. За диаспората на американците низ Европа да гласаат, мислам. Не знам дали имат американците диаспора, валјде имат. Еве, ни јавуваат од режија дека Калиопи на протестите за Македонија, за заедничка Македонија, ја пее песната. Во смисла Доналд Трамп да се јави и да дај спас за Македонија, во таа смисла. Сите мислеа дека тоа е песна за крофни, за Донат. Но не, Калиопи на тоа рече тоа е спин на медиумите спонзорирани од Сорос. На крајот сватив што точно се сака да се постигне со таа песна. Ние сме земја кај што има најмногу фестивали по глава на жител. Питијада, празијада, ракијада, тортијада. Луѓе, ова е тотална рашомонијада. И ако успееме да победиме, си мислевме со песната Донат, ќе направивме фестивал посветен на песната, ќе ги поканевме сите европски земји, ќе окрстевме фестивалот Донација, Валјда.
Zašto je potrebna nova zemlja, jedna donacija taka. Не знам дали ви текнува, порано и публиката избираше која песна ќе оди на Евровизија. И нормално публиката избра детска песна. Да слушнеме. Слопосто те љубам, слопосто е да, и пак ја ти речам да ја сум упорна. Слопосто те љубам. Слопосто те љубам. Ох, тоа беше песна. Па и Владко Илиевски беше на Евровизија. Да видиме. А она русинка, јас добре да иде. Па и Next Time беа на Евровизија. Мислам, не знам точно со која песна беа, али беа со некоја песна. Мислам, тогаш на Next Time идол им беше Владко Илиевски. Не знам дали се сеќавате. Али небитно, ние имавме двојазична песна. Тамара, Врчак, мислам, и Адриан Гаджа во тоа време. И после толку грешки МТВ реши сама да си го избира човекот кој што ќе ја представува Македонија на Евровизија. Многу ми е јак моментот кога ќе решат да ја представат песната пред јавноста. Во студио, во МТВ, собрани луѓе, публика, некој како публика, осетиш дека има некоја тензија, ќе има представување на песната, ако ќе дадат кадар од луѓето, им гледаш во очи дека поим немат кај се. Едните полузаспани, другите се роднини пријатели. И тоа ти како, мислам, тие роднините пријателите се дојдени за поддршка, тие небитно е што ти зборуваш и како ја представуваш песната. Тие кога ќе дојат роднините, тие браниш од типот на овие дипломска браниш пример. Тие браниш дипломската, тие со пивата подмаса стојат, со пијачките, со бомбонерите подмаса, ги кријат и демек слушаат кај што ти зборуваш и ти објаснуваш. Така и овие пејачката пеа, овие спремни за славење уште како. Таа уште не е тргната за Евровизија, овие се понашат како да победила на Евровизија. Оваа година уште ја немат направена оваа промоција на песната во студиото на МТВ, но ние само на некој начин сега ве припремаме што ќе ве следи натаму, како едно мало интро. Лани за Калиопи имаше припрема, имаше 300 работи, имаше цела промоција. Почнува даваат снимки на почеток, Калиопи седната. Дават од почетоците на Калиопи, па како таа пела во Југославија на фестивали, па награди, па едно име имаме, кај што ја пее, па кај што плачат публика. Сите плачат. Ако треба за Јана сега Бурчевска се направи вакво видео од каде почнала, кај заврши, ќе треба слики од градинка и дол и следно снимка кај што се јавуваат да ја кажат дека настапува за Евровизија. Така некако ја доаѓам. Промоцијата, како оди понатаму? Дават снимки, како после ова што се правела. После дават, например, како Калиопи пред две години, како настапувала првиот пат на Евровизија, како не представувала, како вториот пат не представувала, како се борела, па кадри, како гласале, па како се потела таа, па публиката, аплауз, па браво, сите наеднаш тука што се во студиото, па изјава на Калиопи дават на снимката, ние сме горди македонци, браво, браво, публика, се скандира. Пак изјава директно од кај што настапувала таму на Евровизија. Разочарување за Македонија, не успеавме да се пласираме во финале. Публиката пак, браво, браво. Тоа е таа македонска публика, гледа позитивно на работите. Мислам, ние како нација на се позитивно гледаме. Ете, Македонија имала јавен долг, нешто. Секоја година се повеќе и повеќе се зголемуваат камати. Во секоја земја има јавен долг. Пријатели мои, немојте така. Само нашиот некако станува подолг од очекуваното. Македонец ќе рече, е, и Америка има долг. Па што? Што поуспешно е земјата толку поголем е долгот? Да се вратам на Евровизија. Мене порано директно влегувавме во финале. Сега се плашиме, мислам, во финале нема шанса да влеземе. Се плашам некој ден на тонска проба дали ќе не пушта до толку. Се пуштаат песни, како понатаму оди целото, се пуштаат песни од други земји. Ова дори трае промоцијата на нашава песна. Изјави од новинари кои ќе патуваат со пејачот, со Калиопи во случајот. Во Тимот, нашата песна е најдобра. Имаат снимено од МТВ стручњаци и експерти од музичка сфера. Мислам, тоа се експерти во смисла на овие што се вработени плата, што земат 35 години. Што имат некои емисии таму. Изјавуваат, конечно избравме песна која е со европски ритам. Евровизиска, победничка, и оваа година победуваме. Уште се направи некоја кампања да одат од влез до влез да убедуваат граѓани. Оваа година победуваме по интернет, конечно, вистински избор или наслов гледаш на интернет, платени, нема везе. Вика Калиопи, ги расплака македонците.
Ili Kaliopi so Dona, Donald, so Donac, ќе освојува Евровизија. Евровизија е клекната од песната на Калиопи и така натаму. Мислам, или, например, наслови од типо, дали постои афера помеѓу Калиопи и Ромео, демекуште има и интриги некои, или наслови од типо, тоа се највистините. Калиопи ќе се расплаче за време на изведбата на песната. Подвадена нова вест, Калиопи ќе се расплаче за време на генералната проба да ги фасцинира. Подвадена Калиопи демантира, не се точни овие шпекулации за поврска со плачењето, јас нема да се расплачам на генерална проба. Ни за време на настапот, јас еве ексклузивно за вас откривам дека ќе се расплачам уште во авионот. Кога ќе тргнам од овде од Македонија, уште веднаш ќе се расплачам. А зошто на прашање на новинар? Затоа што душата ме боли за Македонија. Сега за Јана може да има наслов заради тешката економска криза и политичка криза, која освен, мислам, на официјалната Евровизија, Јана ќе настапи во детската Евровизија, со еден трошок да си поминеме. За да нема разочарување кога ќе бидеме први одназад на табелата, пробувам да направам еден таймлайн за тоа како одат настаните за Евровизискиот македонски тим, кога ќе стигне таму, што го очекува. Еве сега за пример го зедов со Калиопи. Да не ми замери, мислам, јас ја почитувам како пејачка.